Според извештајот на Министерството за здравство, во изминативе 24 часа во Кочани се регистрирани три нови позитивни случаи на заразени со COVID-19 и еден оздравен пациент. Во последниве 24 часа се направени 1074 тестирања, а регистрирани се вкупно 163 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 70, Куманово 2, Дебар 6, Штип 14, Прилеп 2, Тетово 25, Струга 4, Велес 2, Битола 1, Охрид 9, Кавадарци 3, Гостивар 11, Струмица 1, Крива Паланка 2, Кочани 3, Свети Николе 4, Ресен 4, информираат од Министерството за здравство. Институтот за јавно здравје регистрираше 40 оздравени пациенти. Од Скопје 6, Куманово 1, Штип 16, Прилеп 1, Тетово 9, Велес 2, Битола 1, Гостивар 2 и Кочани и Ресен по еден пациент оздравен. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 5758. Бројката на оздравени пациенти е 2206, а починати се 268 лица. Во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 3284.